Продолжи судскиот процес против 75-годишниот Денис Асанов од Штип, кој е обвинет за убиство на 79-годишната Борјанка Николова, исто од Штип. Според обвинението, Асанов се товари за кривично дело убиство, извршено при родово базирано насилство на брутален начин. Пред судот денеска се презентираа писмени докази од истрагата, како и фотографии и видеоматеријали од местото каде што е пронајден трупот на починатата. Додека се прикажуваа фотографиите и видеоматеријалите од куќата и дворот каде што е пронајден трупот, обвинетиот Асанов коментираше дека сѐ било шминка. Според истрагата и наодите, Николова последен пат е видена жива на 5 октомври 2025 година, кога излегла од домот на нејзината сестра. На 24 октомври е пријавена за исчезната, а на 10 ноември 2025 година од страна на полициски службеници, по наредба на јавен обвинител, во домот на обвинетиот Асанов пронајдени се траги од крв, пошто обвинетиот признал дека во дворот на куќата го закопал телото. На претходните рочишта сведочеа инспектори од Секторот за внатрешни работи Штип, како и роднини на починатата. Судскиот процес против обвинетиот Асанов продолжува на 8 април во 11 часот во Основниот суд во Штип, а судечки судија е Јулијана Неткова.